Не ги перете автомобилите и движете се помалку. Песокот Сахара пристигнува на Балканот. Пустинскиот песок најчесто се носи во Европа со циклони кои се формираат или минуваат над Северна Африка. Како всушност доаѓа до нас пустинскиот песок и како се формира? Поради засилено струење во приземните слоеви во северните делови од пустината Сахара, доаѓа до издигнување на пустинската прашина, која што се адвектира во повисоките слоеви на атмосферата и поради тоа јужно воздушно струење, односно засилен ветер на висина во повисоките слоеви, доаѓа транспорт на пустинската прашина од северните делови на Сахара над европскиот континент. А кога може да се очекува и кај нас пустинскиот песок? Веќе овој транспорт и засилено воздушно струење го имаме денес и ќе се задржи до петок, но најголема концентрација на оваа пустинска прашина ќе има во Медитеранот и јужните делови на Грција. Колку долг период ќе биде присутен на територијата на државата? На територијата на државата до петок, но во помали концентрации, значи во приземните слоеви на атмосферата, најголеми концентрации ќе бидат во Медитеранот и јужните делови на Грција.